Работодавачите повторно ја злоупотребија финансиската помош која ја добија од државата. Над 100 газди не им ја исплатиле платата на своите вработени за месец февруари и март. Станува збор за злоупотреба на 12 милиони денари кои што биле наменети за 753 работници. УЈП прво ќе ги опоменува, а потоа присилно ќе го наплаќа долгот, најави директорката Сања Лукаревска. Врз основа на Законот за финансиска поддршка на работодавачите погодени од здравствено-економската криза предизвикана од вирусот COVID-19 за месеците февруари и март 2021 година, во ваков случај се предвидува изрекување на глоба за сторен прекршок во износ од минимум 500 до максимум 10.000 евра во денарска противредност во зависност од големината на соодветното правно лице. 356 вработени се уште ги нема добиено платите за повеќе месеци од минатата година и покрај тоа што фирмите добиле финансиска помош од над 5 милиони денари. УЈП спроведува присилна наплата, а велат дека се направени записници за сторен прекршок. Од сојузот на синдикати повторно побараа не само парични, туку и затворски казни до една година за оние работодавачи кои нема да ги исплатат платите на работниците, иако за тоа добиле субвенции од државата. Ние во нашите барања до трудовиот инспекторат и до пазарниот инспекторат бараме да се примени кривичниот закон, не само што бараме парична казна или глоба, ние бараме и до една година затворска казна за ние управители или менеджери и директори на тие фирми, како више би ја подигнале таа свест на најголемо ниво дека тие пари кои ги дава државата, ти се наменски и се за работникот, тоа е за субвенционирање на плати на работникот. Ова не е прв случај газдите да го изиграат системот на грбот на работниците. И на почетокот на корона кризата, финансиската помош од државата, дел од фирмите ја злопотребија и наместо кај работниците, парите завршија во нивните џебови. По откривањето на тогашниот случај, владата побара од обвинителството кривично да ги гони газдите на оние фирми која злопотребија финансиската помош.